Нашиот Господ нема обичај да зборува пренагласено. Ничии зборови во светот не се поодмерени од неговите. А кога он вели дека без него не можеме да направиме ништо, тогаш тоа така треба и буквално да го разбереме и да го примиме. Тој овде зборува за доброто, а не за злото. Никакво добро ние не можеме да направиме без Христа, покрај Христа и наспроти Христа. Он е собственик, давач и потикнувач на секое добро. Никакво добро не стои надвор од него, како што никакво зло не стои во него. Јас сум коренот, а вие лозата. Рекол, што може лозата без коренот? Може ли да расте и да донесува плод? Ништо не може, освен да служи за огрев. Човекот може да мисли колку што сака, но никогаш не може да си замисли едно вистинско добро што не е во Христа и што не излегува од Христа. Ако некој рече дека прави добро и хумани дела без Христа, знајте дека тие негови дела се расипани во јадрото и се разјадени било од суета, било од скриена себичност. Човекот без Христос е исто што и лозата без коренот. Самиот он тоа ни го рекол, коренот е скриен и не се гледа, а лозата се гледа. Сепак и грозето на лозата и самата лоза зависат од коренот. Коренот на секое добро расте од срцето на Бога, Отецот, и се полева со сладоста на Светиот Дух. Господи, Боже, трпели, помилуй и спаси ме, на Тебе слава и вечна похвала. Амин.